Почитувани слушатели и гледачи, вие сте на фреквенцијата на Радио Пела, радиото што се гледа и што се слуша. Неколку минути после 12 часот вие ја следите програмата во живо, уживате во убавата музика, се разбира, сѐ до 13 часот, како што добро знаете, секој работен ден од понеделник до петок. Овој период Прилеп е навистина една кошница од пчели која работи во областа на уметноста и културата, многу настани периодов поврзани со фолклорот, со литературата, со книжевноста, со ликовната уметност, а наскоро ќе ни започне и театарскиот фестивал, така што Прилеп ги живее оние културни денови и е мајски раздвижен. Вечерва во 18 часот во Градската библиотека Борка Талески ќе се случи една книжевна вечер која по многу работи е посебна, затоа што гостин на Прилеп, на библиотеката и на Здружението Зокум, но и на Радио Пела сега е српскиот поет Власта Н. Цениќ, кој вечерва пред публиката ќе има свој книжевен перформанс. Почитуван Власта, добре ни дојдовте во Радио Пела. Hvala vam, blagodaram, mogu ja i na makedonskom, ali da ne bih ovako izazivao smeh kod vaših slušalaca i gledalaca, jer je Pela radio koji se sluša i gleda, ja ću voditi računa, pa ajde da pričam na srpskom, razumećemo se, a vi slobodno na makedonski, jer ja makedonski jezik mnogo volim, makedonsku kulturu mnogo volim, mnogo prijatelja imam u Makedoniji, tako da ću uživati u ovom razgovoru, kao što ćemo i večeras uživati u Gradskoj biblioteci, nadam se, obećavam, ili kako rekoh u video pozivu vašim posetiocima, prijateljima, saradnicima, ве ветувам, ќе биде убаво. Ете така, што можат да очекуваат вечер почитувачите на книжевноста и на поезијата? Filipe, vi znate da su poezija i muzika dve rođene sestre. E, tako će oni imati priliku da čuju poeziju muzike i muziku poezije. Dakle, naravno, govorit ćemo stihove, pre svega iz moje najnovije knjige, tako se i ovo književno veče, taj književni performans, kako ste ga nazvali, i zove „Zagrlite ih, pesme moje“, a naravno, za muzičke momente imamo divnu podršku, ja zamolio, a vi ispunili želju da to ipak budu narodni instrumenti, da to bude muzika koja je za mene nešto što oslikava Makedoniju. Како што ја насловивме книжевната вечер, „Загрлте их, песме моје“, така се вика и вашата најнова книга. За каква книга станува збор? Reč je o knjizi koja je, kad bismo je ovako formulisali i određivali, poezija za decu. Međutim, boraveći širom Srbije, a evo sada i regiona, dakle, predstavljamo je i u Makedoniji, ja shvatam da su to stihovi koje podjednako slušaju, vole, razumeju, koji ih dodiruju, ove starije, u sećanje, u čitanke nekadašnje. Dakle, to je poezija o pesnicima, a nju trebalo bi da vole i da slušaju i da čuju svi. Dakle, ovi mlađi da vide koje smo mi to pesnike nekada voleli, čitali, uz koje rasli, odrastali, uspavljivale nas bake, tu mislim na Zmaja, recimo, a ovi stariji da se sete tog dana kad su učili pesme napamet od tih autora, ne znam, da li od Desanke Maksimović, da li od Branka Ćopić i tako. Dakle, u toj knjizi koju je izdala izdavačka kuća Pčelica iz Čačka, a to vam je jedna od najjačih, najdragocenijih izdavačkih kuća za decu i mlade u Srbiji, a bogami ima ih i širom sveta, jer su njihove knjige prevedene, evo, sa sajma u Italiji, ode mi misao, u Bolonji, vratili su se sa desetak ugovora, jer će Pčeličine knjige biti prevedene na neke jezike sveta. Dakle, tu knjigu je izdala izdavačka kuća Pčelica sa izuzetno lepim ilustracijama, koje nisu realističke. Verovali ili ne, kažu da je trend u svetskoj književnosti za decu neko slikarstvo, neke ilustracije koje ne podilaze onom da odmah vidimo velike oči, krupne oči, ne znam, ruke iz istinskog lava, nego kao da je sišao, ne znam, iz savane ili, ne znam, džungle ili odakle ta životinja, nego ovako malo sklopiš oči, trepavice i vidiš ilustraciju. Dakle, ilustracija koja tera na maštu, na на допевавање. Но вие сте и професор по југословенска книжевност и српска книжевност, вие сте и новинар, собирач на народни умотворби, уште многу што, претседател на Здружението на просветните работници и литературни творци, организирате и манифестации, но постојано сте во дружба со децата, со книгите, со библиотеките, па според тоа, каква е книжевната сцена во Србија, но и во регионот според вас? Лепо сте то рекли, ал не рекосте оно што ми је најважније звање које имам, а то је пензионер. Па то је једно дивно звање. Желим да вама, Филипе и Николи, то пожелим и да ви сфатите колко је то лепо звање. Али ако умете да га користите. Е, ја умем да га користим, ја сам себи одмах, још тог 10. октобра пре три године рекао, е, сад почиње друго полувреме, јер тог 10. октобра сам отишао у пензију, а ви сте, Филипе, били присутни, мој рођендан, мој одлазак у пензију прославили смо у Кочани са Љупком и Коцетом Стојменовим у библиотеци школе Никола Карев. Карев. Дакле, од тада је кренуло моје дружење са децом. У ствари, наставило се, нисам прекидао тај низ док сам радио. Многу поинтензивно ми се чини. Много, много, јер више није било потребно да молим директора да ме пусти да идем у Кочани или да идем у Тетово или да идем у Охрид, него сам ја сад слободан, једино ако жена да дозволу, а она даје, ево, и она је данас са нама овде и ја се радујем због тога, јер видимо један диван град о коме смо само слушали, читали, о Марку Краљевићу и знали много песама, и сад смо ту на том терену. Дакле, много путујем и зато могу заиста да кажем каква је сцена што се тиче дечје књижевности, сјајна. То заиста мислим, јер, ево, ајде да кренемо сада. За неки дан ће бити Змајеве дечје игре у Новом Саду, 1. и 2. јуна. 10. и 11. јуна у Нишу, Медијана фестивал дечјег стваралаштва и стваралаштва за децу. Па онда идемо, рецимо, у септембру, Желим да будем дете, фестивал у Крагујевцу. Па оћемо Савино село, оћемо, да, у току лета су Дани Раше Попова, Шешир Раше Попова, тако се то зове, и рецимо да дођемо до краја, негде до маја, када се у Алексинцу одржава међународна смотра читања, зове се Читалићи. И Филип је био наш гост, јел тако? Па да, и то на Златибору. Едно незаборавно искуство да се настапи пред повеќе од 2000 деца е навистина ѕвезден миг. Тоа ќе го раскажеме вечер, затоа што има многу анегдоти поврзани со тој настап таму, буквално од автомобил по тренерки, прв пат одма застанав на сцена, бидејќи програмата беше при крај. Она што вас ве издвојува како поет е тоа што и кога се чита вашата поезија не може да се стави границата меѓу што е тоа поезија за деца и млади и поезија за возрасни. Вашата поезија е достапна и разбирлива, но и сакана и од децата и од возрасните. Токму затоа вечерва јас никаде не нагласив дека вие сте поет за деца и млади, затоа што сигурен сум дека вечерва во 18 часот во градската библиотека ќе уживаат и возрасните и децата кои ќе бидат присутни. Но каде е тајната, кој е начинот да се создаде така јасно и секој да може да го допре и да дојде до оние дамари на срцето? Ја мислим да је тајна баш у том приступу који претпостављам да и ви имате, да не би требало правити границу у књижевности, па ово је за одрасле, а шта, ово је за недорасле, ово је за неке који ништа не знају, које ћемо само забављати. Не. Душко Радовић каже, Душан Радовић је написао Душанов законик за писце, за ствараоце за децу, он овако каже: „Писати за децу је исто као и за одрасле, само много теже.“ Дакле, није лако бити песник за децу. Ја се трудим да своје стихове, много ми је тешко кад кажем песма, јер осећам одговорност рећи то је песма, то је заиста једна велика ствар. Па зато ја можда мало скромно или нескромно кажем, ја се трудим да моји стихови буду за уво и деке и унука. А можда је и у томе тајна, јер ја описујем детинство, па сад ова деца чуде се како је то било то детинство, а дека ужива јер неко описује његово детинство, јер деке увек воле да саветују, да приповедају, а друго, не бежим ја од овог савременог детинства, ја и њега описујем. Дакле, трудим се да свима буде занимљиво, духовито, и ви сами знате, пошто стварате за децу, песма мора да има причу, песма мора да има лепу поенту, мора да буде огрнута хумором, мора да буде весела, не сме да буде директно поучна, него поуку ћемо извући сами, мора да милује, мора да грли. Е, па и зато се наша вечерашња дружба, дружење, зове „Загрлте их, песме моје“. Ја сматрам да су ти загрљаји, ово су загрљаји са песницима, тако мало симболични. Уосталом, људи, све мање се грлимо, све више се мрзимо, а загрљај је, кажу неки, најлепше место за одмор. Вие имате и таква песна со наслов „Мразам да мразам, сакам да сакам“. Значи, ова ваше гостување веќе некако две-три години договаравме, а прва причина за тоа е вашата книга која во 2022 ја објави Здружението „Стари поток“ од Кочани, токму благодарение на магистер Љупка Стојменова и на магистер Коце Стојменов. Тогаш вие многу често настапувате, но она што посебно, ете, јас сум бил сведок на вие моменти, вашите книжевни читања се вистински перформанси, затоа што вие ја негувате уметноста на рецитуирањето, онака да допре до сите срца, па ние наскоро ќе слушнеме тука еден видео материјал, но колку вас ви е тешко да ги подготвите сите тие песни наизуст, на памет, па да ги изрецитирате, или просто додека ги пишувате, вие веќе ги знаете вашите песни? У праву сте, тајна је у самом чину стварања. Јер ја је стварам на путу од куће до школе и назад, оно, журим кад ћу ући у канцеларију да прибележим ту строфу која је успут сазрела, дошла, и наравно, то се одмах меморише тамо негде. Друго, стална казивања тих песама, мада ја, оно, кажем, све своје песме знам на памет, вечерас ћу ипак једну или две прочитати, али с разлогом ћу их читати, а не казивати, јер су то песме које сам писао управо за ово вече, за ове дане које проводимо и дружимо се у Прилепу. Биће то песме о, па нека буде изненађење, али у сваком случају ја сам се потрудио да загрлим баш вас, Прилепчане, и оне из села Блажета Конеског, Небрегова, и из села наше драге Евгенија Шуплинова, селото Тополчани. Тако је, Тополчани, сунцем поплочани. На вистина, вечерва тие што ќе бидат присутни и ќе има што да слушнат, и ете, прв пат ќе ги слушнеме тие ваши песни, нели, прв пат ќе ги изведете пред публика. Тако је. Али, Филипе, опростите, ја морам да кажем да је, како већ причам о томе, како ја умем да казујем све стихове, да је то неки глумац који чучи у мени. Иначе, пре много година био сам Мане у позоришној представи Зона Замфирова, па ви сад замислите, драги млади или стари слушаоци, кој је овој што ово прича? Ако је он био Мане, он мора да је неки, да личи на Војина Ћетковића, а? Не, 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 разочараћете се онда. Али, шалим се, дођите, међутим, то што ја умем да причам, да казујем све стихове, умеју још неки, али само изузеци, морам признати. У српској књижевности то може Недељко Попадић, то је могао Мирослав Антић, ретки су који то умеју да своју дивну песму кажу и да она одма шчепа за срце слушаоца, али ту спадате, драги мој Филипе, и ви. Хвала. Ја, рецимо, памтим оно дивно вече крај Охридског језера на детским лирским треперењима у Охриду, када смо имали, па чини ми се, једно од најнеобичнијих и вечери за памћење, када смо уз музику таласа Охридског језера рецитовали овако један за другим стихове. И ја сам тада вас први пут видео и чуо нарочито, и видео тај ваш дар за дивну поезију и за казивање. Tako da sam sad ja uzvratio, kako bi rekli Crnogorci, kako ono, ja njemu serdare, on meni i tako dalje. E, sad možemo da čujemo to što ste izabrali. Благодарам, се надевам дека сме подготвени да ја слушнеме рецитацијата. Уживајте, почитувани слушатели и гледачи на Радио Пела. U kući dugo vodimo bitku, dal da uzmemo sekiru, britku, čije su ruke sablje navalije, pa da poseku dud sred avlije. Kora mu hrapava kao kaldrma, kada je nevreme kuću nam drma, ispod temelja pustio žile, ponekad noću grane mu cvile, vagoni lišća u jesen lete, po devet puta obor se mete. Zreo je za seču, al srce ne da. Njega je davno zasadio deda, pa nam se čini da s neba prati dal se još drvo njegovo zlati. Noćas je nebo ljutito bilo, grmelo strašno, sevalo, lilo. Ujutro, evo golemog čuda, iščupano stablo našega duda. Uz brdo granja stojimo redom, kršimo prste, zborimo pogledom. Na krovu kuće stoje tri vetra i besno vrte limeno petla. Creator. Се враќаме назад во програмата, разговараме со српскиот поет Власта Цениќ, кој вечерва од 18 часот во Градската библиотека Борка Талески во Прилеп ќе има свој книжевен перформанс, но бидејќи веќе знаете по плакатите низ градот, по објавите на социјалните мрежи, во програмата учествуваат и нашите музички гости Кирил Карески, Матеј Љубески и Давид Рунески од класата на народни инструменти на професор Мендо Ташковски од Основното музичко училиште Ордан Михајловски Оцка од Прилеп, а рецитатор гостин ќе биде Ненад Ржаниковски, ученик од Основното училиште Рамполевката, и негова менторка е наставничката Наташа Блашковска. Навистина се радуваме, а и тие се радуваат што прифатија и топло ќе го пречекаат и ќе го поздрават нашиот гостин Власта Цениќ. Mogu ja samo da kažem, sad se setih, mi volimo da kažemo kad je nešto mnogo dobro, cakum pakum, a ovo bih ja sad rekao zokum pokum. A što zokum? Ajde da i to razjasnimo, jer prvi korak najvažniji jeste, jel da, u životu, zato neki nikad i ne započinju ništa, a Filip je započeo neke divne prve korake sa ovim divnim udruženjem, pa i pretpostavljam da ste vi na Radio Peli govorili o tome. Не, затоа што, зошто не? Затоа што ова што вечерва се случува е прв настан. E, pa ja zato i hoću da kažemo. Организација на Da se ja hvalim što sam prvenac. Здружението образование за култура и уметност Зокум. А зошто се вика Зокум? Затоа што зокум е име на едно цвеќе, кое инаку стручно обично се нарекува олеандер, меѓутоа зокум е турцизам кој кај нас се користи, а кога ќе го кажете името Зокум, кратенката значи Здружение за образование, култура и уметност, и ние сме почестени што вие сте гости на првиот настан во организација на нашето здружение, навистина ни е извонредна чест, но особено и заради моментот што, ете, зокум е некој архаичен збор, а вие сте некој кој тоа како го чува родниот јазик, зборуваме за дијалектите. Голем дел од вашата поезија е напишана и на дијалект и некако можеби од вас почна тој, ете сега еден модерен израз, тој тренд на пишување поезија на дијалект, сега и други автори во Србија тоа го прават, кој повеќе успешно, кој помалку успешно, меѓутоа сепак тоа е некој придонес за вашиот јазик. како се роди идејата, вие тоа многу одамна го правите, впрочем. Да. Ја јесам професор српског језика и књижевности. У ствари, званично ми пише професор југословенске књижевности и српског језика, а завршио сам, између осталог, и у Скопљу коју годину факултета. Биле су то оне тешке године, па се мало тамо, мало овамо, али сам ја срећан што сам у Скопљу добио десетку из македонског језика и десетку из македонске књижевности. Тако да, можда и у томе лежи тајна те љубави између Македоније, Македонаца и мене. Ми смо данас били у музеју кад смо посетили ону дивну поставку везану за музичаре, уметнике из Прилепа. Ја не знам дали ви, Прилепчани, знате колко треба да будете поносни што имате једну такву поставку и ја сам открио колико је људи одавде кренуло у свет да плени својом музиком. Дакле, чувајмо то народно што имамо, а ја сам, слабо певам, али умем да говорим и да чувам тај народни језик, тај дијалекат. Пре, погрешићу годину, али пре 36 година је настала моја књига на дијалекту која се зове „Бате ће се жени“. Пре 36 година, па то заиста и кад бројимо, то је заиста... Бато, то је много. То је заиста много и ја могу да напишем још 10 „За Грта“ и „Песме моје“, они ће рећи: „Е, а Бате ожени ли се?“ Дакле, А сега да слушнеме. Оћемо то да чујемо, а? Па, то вас прати, ето, знао сам. Да, затоа што кога во 2022, односно пред тоа, ја препеував вашата книга „Ѕвездена лектира“, ја поместивме токму и таа песна, „Бате ќе се жени“, а вечерва пак, сега ќе ја слушнеме само изворно на призренско-тимочки, а вечерва ќе ја слушнете и на призренско-тимочки, но и на прилепски дијалект. Не на македонски, туку на прилепски. Ја знам да је прилепски дијалекат један изузетно мелодичан и један посебан дијалекат у македонској књижевности, у македонском језику, јел да? И многу важен, затоа што врз основа на прилепскиот, велешкиот, битолскиот и охридскиот дијалект е создаден денешниот современ македонски јазик. Па, коме ћемо се захвалити ако не Конеском, јел тако? Секако, и пред тоа на Крсте Петков Мисирков, кој рекол: „Кога луѓето ќе си ги подадат рацете, луѓето од Велес, од Прилеп, од Охрид и од Битола, кога тука некаде, значи, кога сите народи од државата ќе ги подадат рацете од сите краеви во централниот дел на Македонија, меѓу овие градови, тие раце ќе се допрат и ќе се создаде заедничкиот денешен стандарден јазик“, за кој, освен секако огромната заслуга на Конески, многумина прилепчани се заслужни неслучајно, како што е Круме Кепески, авторот на првата граматика на македонски јазик, и навистина оној што го сака и вреднува сопствениот јазик може да го вреднува и туѓиот јазик. Тоа го правите и вие, со тоа што ги негувате тие културно-уметнички врски меѓу Македонија и Србија, затоа што знам дека многу често доаѓате во Македонија, како за децата Македонци, така и за децата Срби, на настаните во Куманово, во Тетово, во Скопје. И со тоа ви благодариме што тие мостови ги градите и постојано ги одржувате на радост на сите читатели. Но да, знаеме дека ни една ваша вечер не поминува без „Бате ќе се жени“, а сега и оваа радио емисија не би сакале да помине без „Бате ќе се жени“. Знао сам да ћу морати да казуем „Бате ће се жени“ по 2037. пут. Хоћу, наравно, шалим се. Волим ја да ту песму кажем, али уживам и кад је читам на прилепском дијалекту. Наравно, људи, ми морамо да чувамо своје народне говоре. Учићемо књижевни, али се не смемо стидети народног. Сви смо произашли из тог народног језика. Никад немојте рећи да је то сељачки говор, да је то нешто без везе. Мене то боли кад тако чујем. И моја мисија је, ето, 36 година траје, да укажем на лепоту, на мелодичност, на звучност, на вишезначност речи из тог народног говора. Неће деца све речи попамтити, нити ће их говорити, нити, али неке речи неће умрети никада. Зато што ће оне вечито да, кад отресемо пепео са њих, да сину, да бљесну. И за ту реч ће вам требати три реченице књижевног да је објасните. Дакле, како сам једном рекао, а после видим то prenose sa ovih društvenih mreža. Maternji jezik ili dijalekat je naš izvod iz matične knjige rođenih. To je nešto što izgubimo li, nećemo znati ko smo, odakle smo, niti kuda idemo, jer ipak u govoru, u narodnom govoru je sve, i naša prošlost, ali i naša budućnost. A sad idemo na svadbu, Bate će se ženi. На одело пази, бира кво му личи, огледалце носи, сваки дан се бричи. Чим спомену свадбу, одма удремени. А све ми то мерише, бате ће се жени. Неки пут узврцка, не досед га ваћа, статка се споречка, смићав му и браћа, и на мен удара квокавци жежени, кад му нажмикуем, бате ће се жени. Ја сам још малечак, још за свадбу не сам, а бате је таман убав, млад и бесан. Ја ћу будем девер, са пешкир везени, ма једва чекам кад ће бате да се жени. Eto, to je to. Ja sam zahvalan, Filipe, vama što ste vi i to uvrstili u prepevu. Dakle, ne prevodu, dragi slušaoci i gledaoci, nego u prepevu mojih stihova. Filip je to uradio majstorski, jer prevodilac je izdajnik, traduttore, traditore, ne znam, to valjda tako na italijanskom, ali kad uradimo prepev, onda smo mnogo bliži originalu, a Filip je to uspeo da dočara, da izvede vrlo, vrlo uspešno, kreativno i ja mu se zahvaljujem, kao što se zahvalio i Gorjan Petrevski u pogovoru, gde je pohvalio ne samo, ajde, to moje stvaralaštvo, nego i Filipovo majstorstvo da to prevede na makedonski. Ѕвездана лектира, pa samo tog dz, meni je srce ovoliko, zato što i mi u mom narodnom govoru imamo slovo dz. Да, а во стандардниот српски јазик го нема. Нема, да. Тоа беа, тоа се песни, впрочем, кои ве тераат, затоа лесно е да се препеат песни во кои уживате, односно мотивираат да бидат препеани. Јас тоа го направив од себични причини, затоа што едноставно сакав и овие, и нашите луѓе да уживаат во вашата поезија. Секако има една мисла на еден поет кој вели дека препевот е тој што ги упропастува, односно ги уништува песните, но се надевам дека не е така. А мислите ли дека токму дијалектите се тие што ќе го спасат и било кој јазик? Ние сепак припаѓаме на малите јазици. Tako je. Ali ih imamo dovoljno. Eto, vi ste nabrojali koliko, pet, šest u Makedoniji. Да, да, имаме многу, многу богата дијалектика, многу повеќе. Тоа се подрачја, кога ќе се поделат, речиси секој град, не само град, туку и секое село. Знам дека и во Србија е слично. Да. Секој има некое свое обележје. Vi ste rekli prizrensko-timočki dijalekat, da, ali je južnomoravski tip tog prizrensko-timočkog dijalekta, to odakle ja dolazim, to je selo, gle slučajnosti, Kočane, između Niša i Leskovca. Možda i u tome tajna što smo Koce Stojmenov, Ljupka i ja poželeli da napravimo jednu manifestaciju „Kočanci svih zemalja, ujedinite se“. Рековме дека имаме Кочане во Србија, Кочани во Македонија, но најдовме Kočane u kraj Nikšića. Така, во Црна Гора. Tako je, i u Bugarskoj. Krenuli smo od njih da se sa njima čujemo, slali neke silne mejlove, ništa dobili nismo, tako da i oni su čudna neka nacionalnost, narodnost, ne znam, pogrešit ću, pa neću vam reći tačno, i oni su nam bili najzanimljiviji. Zamislite taj spoj, koji bi sve to spoj bio raznih kultura, vera, to bi bilo divno. Ali nikad nije kasno, ja sam mlad, ja sam mlad da to realizujem. Па, вие сте само веќе неколку години во пензија, така што Tako je, tako je. Имате сигурно уште едно 40 години време да Meni kose su mi bele zečije, ali mi je srce dečije. Prema tome, ja se ne dam i ima da krstarim sve dok ne ostarim. Dakle, daj Bože, daj Bože. Додека ние разговараме, се случува и еден семинар за новинарите, а Mi mora tamo da idemo. А не, туку вам ви е и новинарството нешто што вие сте член на Здружението на новинари и работите во Радио Алексинац. Ги поздравуваме во овој момент нашите колеги од Радио Алексинац, целата екипа на Радио Пела и се надеваме дека можеби Ете, можеби ќе се споиме, можеби ќе соработуваме, можеби ќе произлезе нешто ново. Вие сте посветени и таму на афирмацијата на зборот, на културата, на уметноста. Каква е состојбата на локалните радија во Србија и што вие конкретно работите и промовирате во радио? Pored onog dnevnog što čitam po koju vest, sklopim neki prilog, napravim neku reklamu, evo sinoć sam žurio, spremajući se za dolazak u Prilep, da sklopim jednu reklamu o noćnom bazaru u Aleksincu, prvi noćni bazar, vrlo zanimljivo, ne znam, eto, ideja za Prilepčane, ne znam da li to imate, nemate. Немаме, сум бил на неколку такви ноќни базари. Во Нови Сад има еден прекрасен ноќен базар и убаво би било. Tako je, evo ideja, evo ideja. Благодариме. Kao što je, eto, i ideje, onda kada sam bio na Radio Koprijanu, to je radio stanica u mom rodnom mestu, mi smo pravili radio mostove. Zašto da ne, ajde, ja ću dati jednu ideju pa da sročimo, evo Nikola nas gleda i klima glavom, da imamo jedan radio most između Radio Aleksinca i Па благодарение на вас, ние тој мост, неколку камења на тој мост ставивме, благодарение на тоа што вие на радио промовиравте токму нешта поврзани со Македонија. Тако е, колку што се сеќавам, македонска музика, но и некои македонски обичаи исто така. Тако е, сеќате се за jedan projekat koji je vezan za očuvanje narodnog stvaralaštva, narodne tradicije. Imali smo emisiju u kojoj ste vi govorili o našem svetski najboljem gajdašu, rekoh našem, zašto da ne, volim makedonsku muziku i možete me pitati, možete mi pustiti jednu pesmu, ja ću vam reći ko to peva. Nemojte, Nikola, to da radite. Пеце Атанасовски. Mi se šalimo. Dakle, sarađivali smo, a zašto da ne treba opet sarađivati? Bar radio je, ja mislim, jedan medij koji neće izumreti. Neka se javljaju oni i silni i na tim društvenim mrežama, pa eto i Pela je tamo, ali taj zvuk koji ti je tu dok spavaš pored jastuka, ili dok si u kolima, ili ne znam... Или додека си и на нива. Ili u gradini na Filipa, a tamo peva, vi mislite peva ptica, ono peva Radio Pela. Dakle, muzika je nešto što oplemenjuje ne samo biljke, životinjke, nego i nas, ljude, a i ono što nam čini, čini nam zadovoljstvo, ne samo da nas informiše. Da li znate da je radio nekim ljudima jedini sagovornik? Tako da, mislim, zato ja volim radio. Ja sam odrastao uz radio, bio saradnik Radio Beograda i čuvene, draga Goca, čini mi se, maločas razmenili smo iskustvo, ona zna za emisiju Selo veselo na Radio Beogradu, koju je vodio, autor je Jovan Aleksić, to je otac Miše Aleksića iz Riblje čorbe. Dakle, on je meni uzor. To možda vam nikad nisam kazao, ja volim da pravim emisije o selu. Ja sam sa sela, ja sam pesnik seljak, pa i Dobrica Erić, o kome ćemo večeras govoriti, je pesnik sela, ima četiri razreda osnovne škole, ali je on akademik srpske poezije. Dakle, na radiju mi možemo mnogo toga uraditi. Prilagoditi se savremenim tokovima, da nam bude produkcija dobra, ali da biramo teme koje su bliske ovom slušaocu modernom i moramo i modernog slušaoca privući. Ne slušaju radio samo stariji ljudi, nego moramo se nekako približiti tim mladim ljudima i deci. Ja ne znam vašu programsku šemu, trebalo bi da imate makar jednom nedeljno, makar 15 minuta za decu. Ono maločas što ste čuli Limenu tugu u ovom našem razgovoru, to je odlomak iz emisije Radio Beograda, koji jedini još se bori da ima nešto za decu. To je ono čuveno „Dobro jutro, deco“, one ptičice koje cvrkuću na talasima Radio Beograda. E, ja to radim u Radio Aleksincu. Така. Znači, takve emisije volim da pravim za decu. Mi smo imali jedno savetovanje za sve radiostanice Srbije i na neki moj stidljivi predlog govorili smo o radiodrami u programima radiostanica. Zašto da ne? Токму таква радиодрама, еве да се пофалиме, Радио Пела реализираше минатата година и тоа со една силна порака. Тоа траеше до првите месеци на 2025-та, значи беше драмска представа и радиодрама, посветена на едни така малку тешки, комплицирани теми, но ја изведуваа деца, значи драмската секција на Средното училиште Ѓорче Петров и остана како материјал радиодрама. Во однос на емисиите имавме емисија Тинтопија за тинејџери. Моментално немаме продукција за деца, меѓутоа се работи на тоа повторно да имаме програма за деца и млади и се надевам дека тоа забрзо ќе се случи. Дивно, Еве, вие ќе ни давате дополнителен поттик да го Ja sam sad srećan što se nalazim u radio stanici koja i taj program neguje i tu populaciju ne zaboravlja. To je jako važno. Се трудиме. To je jako važno. I moja duša je vesela što sam u radiju koji se zove Radio Pela. Radio Pelu sluša ceo svet i dva sela više. 96,8. Sad znam ko sam. Беше ова разговорот со српскиот поет Власта Цениќ, на наше задоволство, во програмата во живо на Радио Пела и се надевам дека овој разговор е доволен мотив вечерва во 18 часот во Градската библиотека Борка Талески да бидете заедно со поетот Власта Цениќ, со неговите стихови, со неговите песни и со публиката и музичките гости. Секако ова одложено го гледате и на YouTube каналот на Радио Пела. Ako pada kiša, dragi prijatelji, ne sekirajte se, ja nosim kišobran. A to neka bude tajna za sada. Зошто носи чадор на своите книжевни читања, што ќе чита, тоа сето останува изненадување за вечер. Покрај на YouTube, да не заборавам, и на Радио Телевизија Пела, исто така и со звук, и со слика, и со тон. Гледајте ја и оваа емисија и овој разговор. Останете се до 13 часот со програмата во живо. Ви благодариме, Радио Пела. Поздрав.